Почитувани, како кандидат за градоначалник на Гостивар, ќе се вложам Гостивар да прерасне во европски модерен град, уреден и опремен за достоинствен живот во духот на традиционалните вредности, прекрасно место за живеење, каде што сите ќе си ја планираме нашата иднина и иднината за нашите поколенија. Го гледам Гостивар после 4 години како град во кој ќе се креираат можности за просперитет, во духот на меѓуетничкиот соживот, меѓусебна почит и толеранција. Град во кој ќе се споделуваат заеднички вредности без разлика на верска или национална припадност. Град во кој различностите ќе бидат наша гордост, темел и гаранција за заедничкиот успех. Ќе настојувам заеднички да ги негуваме мирот и стабилноста, сплотени во едно и со една цел, искористувајќи ги ресурсите и поволната географска местоположба за што поголем економски развој и просперитет на сите нивоа, започнувајќи од основните побарувачки, па се до најсовремените можности и потреби на заедницата во град Гостивар. Моја главна цел ќе биде зголемување на економскиот раст и вработеноста, пораст на животниот стандард на граѓаните, но и подобар и поквалитетен живот и одржување на добри меѓуетнички односи врз принципите на меѓусебна толеранција и почитување и подеднаков третман на сите пред законот. Како градоначалник ќе инвестирам во помодерно образование, иновации и информатичка технологија, како и во креирање на меритократско општество базирано на талент, знаење и вредности. За таа цел ќе се реализираат голем број на политики на локално ниво, мерки и проекти кои ќе допринесат за остварување на стратешките приоритети за град Гостивар. Ние на граѓаните им нудиме визија преточена во програма која содржи 100 проекти за секој гостиварец. Меѓу најважните проекти кои најдоа место во мојата програма би ги издвоила следните. Враќање на старото познато гостиварско корзо и изградба на современ градски плоштад и шеталиште. Изградба на катна гаража од современ тип на четири ката со капацитет од 400 до 500 паркинг места за возила, вклучувајќи и паркинг места за лицата со посебни потреби, како и 120 паркинг места за велосипеди. Изградба на нова детска градинка со вкупен капацитет за згрижување на 300 деца. Изградба на индустриска зона со цел поголема атрактивност во привлекување на домашни и странски инвестиции и побрз економски развој. Изградба на центар за селекција и рециклирање на отпадот преку јавно-приватно партнерство, како и дислокација на депонијата Русино и преуредување на просторот. Изградба на затворен базен. Доизградба на гасовод и гасификација на Гостивар, гостиварскиот регион, индустриските зони и поголемите индустриски капацитети. Изградба на канализациона мрежа во населба Млаки. Изградба на спортско игралиште во населба Циглана, кое ќе биде повеќенаменско и ќе се користи за фудбал, кошарка и одбојка. Реновирање на фасадите на старите згради низ Гостивар во населбите Малеарди, Кеј Вардар, Мара Угринова, Џамиџит Маало и други. Реконструкција на покривот на основното училиште Гоце Делчев. Изградба на спортски центар во Гостивар. Асфалтирање на преостанатите неасфалтирани улици во населбите Питарница, Млаки и Циглана, како и изградба на кружен тек на крајот од булеварот Браќа Ѓиноски на излезот од Гостивар. Изградба на дом за стари лица со капацитет од 100 луѓе. Почитувани, ова е дел од нашата понуда, ова е нашиот принцип. Секогаш работа, секогаш Гостивар, секогаш Македонија. Ви благодарам за вниманието.